Почитувајќи ги обичаите за Велики четврток, Љубица Ристовска, како и многу други домаќинки, рано утрото пред изгресонце, започна со фарбање на великденските јајца. Најпрво се вапцуваат три црвени јајца. Првото е наменето на Господ и се вика Господово, второто на семејството, а третото на стоката и беритетот. Првото јајце се остава пред икона, каде треба да стои до наредниот Великден. Овие јајца ги сварив, уште вручи. Водата топла вода растопив боја, турив на коколен оцет и сега ги ставам јајцата едно по едно. Да го направиме адетот. Еве јајцата се готови. Ставам се тука. Фарбањето на црвени јајца е дел од подготовките во домот во пресрет на најголемиот христијански празник Великден. Утре и задутре домаќинките продолжуваат со правење на разни јадења, кои традиционално во недела ќе се најдат на трпеза. Првиот ден Великден шетаа мужите со децата по куќе, се спрема све, а жените чекаа гости дома, се става све. Од кифле, од благо, од печење, од кој како се, од субамез, од, мислам, све мезе, пиење, све маса се сервира и се иде по гости првиот ден на Великден. За Великден во домовите на тетовци вратите цел ден се ширум отворени. Со подготвена полна трпеза, домаќинката останува дома да чека гости. Најпрво доаѓаат близките, па пријателите, соседите. Секој добива великденско јајце, дечињата и по некој денар. Мажите пак од утрото се подготвуваат да тргнат кај пријателите и роднините да им го честитаат празникот.